Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен го поништи решението на штипскиот градоначалник за смена на директорот на гимназијата Славчо Стојменски, Тамер Јамаковски. Објави денеска разрешениот Јамаковски и од градоначалникот Јорданов побара. Прво, да одговори зошто ово решение, добиено на 7 февруари, се крие и досега не е постапено по него, иако одлуката е правосилна и стапува во сила веднаш. Второ, доколку како човек има чест и доблест, барам јавно да ми се извини за сите лаги, клевети и невистини кои што ги кажа на моја сметка, со што го наруши мојот личен имидж. И трето, доколку ги почитува законите, очекувам во најкраток рок да ми достави решение со што ќе бидам вратен на позицијата директор на гимназија Славчо Стојменски. На ова следуваше писмен одговор од градоначалникот Јорданов, во кое, меѓу другото, стои. Градоначалникот на општина Штип на 3 декември минатата година донесе решение како резултат на колективна одлука и препорака на училишниот одбор на гимназијата. Исто така не би сакале да коментираме пресконференции, ниту одлуки на Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен. Меѓутоа би сакале да го акцентираме фактот дека претседателката на споменатата комисија е претседателка на Општинската организација на СДСМ во Велес, кој всушност ја донесува во прашање објективноста при донесувањето на ваквата дискутабилна одлука. Стои во писмениот одговор од градоначалникот Јорданов. Јамаковски беше разрешен од функцијата директор на гимназијата на 10 декември 2021 година.